Со почетокот на годинава се подигна амбициите и се подгреа надежите дека наскоро би можело да дојде до утврдување на статусот на Македонската православна црква и конечно нејзино признавање како рамноправен дел од православната екумена. Сепак одредени кругови сметаат дека статусот на МПЦ ОА ќе чини превисока цена од тоа дека ќе се тргне во името Македонска православна црква до тоа дека Вселенската патриаршија би барала да располага со имотот на епархиите на МПЦ во диаспората. Дали покрај ова крајно дрска и со историски неповолни последици по македонската нација и незиниот духовен конститутивен елемент со иземањето на придавката македонски од називот на нашата православна црква, ќе се дозволи сите црковни имоти, вклучително и македонските цркви ни светот, каде што е титуларна собственост на Македонската православна црква Охридска архиепископија, да се поклонат или дадат во владение на Цариградската патриаршија. Долгогодишниот познавач на црковните состојби Бранко Ѓоргевски смета дека името би се решило по принцип на двојна формула и оти е сосема известно дека некои црковни обреди би ги правил црковен Цариград. Ставот и стравот дека ние ќе го загубиме македонското од црковното име, мислам дека е неоснован. Конечното решение предвидува ние да бидеме запишани како Охридска архиепископија во диптихот на православните цркви што се води од страна на Вселенската патриаршија. Меѓутоа, за внатрешна употреба, како и за комуникација со оние цркви кои што немаат проблем со придавката македонска, ќе остане по старо. Јас сум, например, сигурен дека тие ќе побарат да се вари Свето Миро во Цариград. Знаете, она што се користи при црковните обреди. Дали тоа ќе биде прифатено од нашата страна, останува да се види. Ставовите на Руската православна црква дека Вартоломеј им зарил нож во грбот со тоа што се преува како медиатор меѓу МПЦ и СПЦ не држат место, зашто Московската патриаршија била се поосамена во одлуката да ги прекине контактите со Вселенската патриаршија, кога оваа и призна автокефален статус на Украинската православна црква. Тоа е покана, дојдете на наша страна да направиме блок против се поголемиот блок на цркви што и се придружуваат на Вселенската патриаршија во однос на Украинската православна црква. Она што е засега известно е дека може би уште наредниот месец Вартоломеј во Истанбул ќе повика представници на Македонската православна црква и на СПЦ и дека представници од нашата црква сигурно ќе присуствуваат на една таква средба.